Со головите на Љупчо Коцевски во 10-тата, Стојков во 55-тата и Ангелов во 85-тата минута, Осогово ја совлада солидната екипа на Баби од Штип со 3:1. Единствениот гол за гостите го постигна Варадиновски во 64-тата минута од пенал. Осоговци со рационална игра стигнаа до трите бода на овој натпревар, на кој гостите наметнаа нервоза и вербални пресметки со судиите. Сепак искуството беше решавачко, па жолто-сините не подлегнаа на провокативната игра на штипските баби, туку смирено ги искористија сите нивни слабости и стигнаа до првата победа во новото првенство и трите бода. Фудбалерите на Баби беа несигурни, особено во одбраната, каде со непотребни излети голманот Денков практично им ја олесни работата на Кочанци. Така беше во 10-тата минута кога го надмудри Коцевски. Така беше и во 55-тата кога Стојков го искористи неговиот подарок. Гостите во игра резултатски се вратија по досудениот пенал, кој сигурно и прецизно го реализира Варадиновски. За да нема дилеми околу исходот на овој комшиски дуел, се погрижи Ангелов, кој со одмерен и прецизен удар го совлада Денков и ги осигура трите бода.